civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Кога зборуваме за сајбербулингот и воопшто говорот на омразата, за кој добро би било да одвоиме уште малку време да зборуваме. Меѓутоа, еве да се вратиме малку во минатото. Вие бевте и се уште сте перципирани како една од лидерките на жените во нашата земја, во случајов на Унијата на жените на ВМРО-ДПМН. Во минатото покренавте повеќе иницијативи, во парламентот бевте и гласна говорничка и застапничка на родовите прашања. За жал, не многу успешно, бидејќи живееме очигледно во едно маскулинистичко, машко општество. Во минатото бевте дел од номенклатурата на која беше околу Груевски, чие владење го нарекуваат ден денеска режимот, и на сцената бевте повеќе пати со него, кажавте и дека имали добри политики. Дали вашиот однос политички, колегијален, партиски, бил онака како што изгледаше на сцената, на политичката сцена, или имаше малку повеќе во тоа зад она што се вели кулисите во смисла на идеолошки, програмски и така натаму разгидувања? Проблемот на изминатото раководство беше само што може би не се водеа многу транспарентно политиките и што може би гласно и кога знаевме да критикуваме, не излегувавме јавно да го кажеме, бидејќи ВМРО-ДПМН има прилично цврста организацијска структура и се што се случува ретко излегувало надвор во јасност. Во однос на тоа дали било режим, мислам дека многу малку, освен слободата на медиумите, односно сега на вистина посегласни медиумите, но мислам дека многу малку се сменија работите во време на СДСМ, иако или нотирано е во извештајот на Европската комисија дека нели послободно говорат новинарите, но ако го прочитате извештајот на Европската комисија, исто така е наведено дека сепак и медиумите зависат од тоа кој ги финансира, бидејќи тоа не е решено од државата и тие морат да зборуваат се она што е во интерес на актуелната власт. Тоа беше најголемиот проблем за што беше обвинувано и раководството во кое што бев јас на Груевски. Во однос на тоа какви политики сме имале со Груевски, јас можам да кажам дека јас сум знаела извршен да станам и да критикувам. Затоа не сум била масакрирана на социјалните мрежи. Може би никогаш луѓето не веруваат кога ќе им кажеме дека Груевски имал поголем демократски капацитет од Христијан Мицковски, бидејќи мене речи си ми изгледа тоа неверојатно. Бидејќи јас можам еве јавно да кажам кога требаше да имаме 40% жени како кандидатки на советнички на листите, од делот колегите кои што не би ги менувала на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, не сака жените сами да ги бираат жените, туку во рамки на комитетите, јас побарав Груевски ми го дозволи тоа. И сега кога ќе направам една паралела, една споредба како тогаш сме се однесували и како сега, јас извршните комитети на Унија на жени ги формирав сама, без сугестии може би да ми каже што мислиш за таа жена Груевски, но никогаш не ми рекол стави оваа жена да биде дел од раководството, за разлика од Христијан Мицковски, кој што сака 100% да ја владае партијата и си дозволува да ви каже овие жени ќе бидат. Сега изборот кој беше за советнички листи го направија во општинските комитети, односно мажите, делот пратеничките кои што беа погласни, кои што не се согласуваа со некои политики, не се ни најдоа на листите. Многу малку од Унијата на жени имаше на листите и на вистина некако се маргинализира работата на жените. Може би во тој момент Груевски многу и не се занимавал со политиките кои што ги воделе жените, но најотговорно тврдам дека не се мешаше. Како ние ќе работиме во рамки на Унијата на жени како еден од органите на партијата. Христијан Мицковски сака да ја контролира партијата, сега тоа е карактер, не можам да му замерам во однос на тоа, но сепак мислам дека демократските капацитети, колку и вака надворешно да изгледаат, ги нема.
Христијан Мисковски, он декларативно кажува дека ги поддржува жените и големо разочарување за мене, што јас очекував дека тоа што не чинеше во времето на Груевски, во нашето, ја не можам да се изземам таа одговорност, сум била дел од тоа раководство, во статутот имавме квота 30%, сега во новиот статут нема квота, значи е тргната, и затоа го земав и овој статут, за да ви прочитам, еве, во член 16, има само една реченица за родовата димензија, вика ВМРО-ДПМН води сметка за родовата димензија и обезбедува рамномерна застапеност на жените и мажите во органите и телата на партијата. Толку. А, значи, е сепак статутарна обврска, меѓу тоа... Не, не е обврска, тоа е декларативна. Ке се води сметка, значи, е сега да, во, право, во сите органи. Се води сметка. Да, статутарна е кога има бројка и кога некој мора да се држи до бројката. Е сега, покрај сите органи во партијата, Конгресот е највисок орган во партијата, бидејќи барем ако водеа сметка на овие, на овој конгрес од 518 делегати имаше само 110 жени, тоа е 21%, што е многу разочарувачки, како да не сака да ги прашаат жените што мислат за тоа дали Христијан Мицковски треба да биде лидер, и не знам кој е тој страф воопшто од жените во ВМРО-ДПМН. Жал ми е што многу жени се маргинализирани, навистина квалитетни жени кои што сега не функционираат и кои што не се активни. Има една многу лоша пракса во партијава, се дели членството на старо и ново раководство, мислејќи дека ако ги тргнат луѓето, ќе стават еден нов кожув и еве ние сме сега нова политичка партија, но мислам дека не е до луѓето, туку е до политиките. Јас да бев на местото на Христијан Мицковски, ќе направев еден сублимат што не чинеше во времето на Груевски, што беше добро ќе го прифатев, а што беше лошо ќе го подобрев и ќе го сменев, а немаше да менувам луѓе, туку во партијата обично луѓето се модификуваат. Ретко кои кажува гласно и има свои ставови, и мислам дека лесно ќе му беше да работи со цела структура, да нема стари, нови и така натаму, но сепак секој лидер си има одговорност за своето владење. Јас кога му кажам тоа, тој се лути и ми вика дека е закана, и пак ќе кажам тоа не е закана, тоа е еден вид отрезнување, бидејќи на крај фактурата за своите деяния еден ден тој ја плаќа и раководството, но се надевам дека нема да биде на штета на партијата и на штета на државата. Да одиме малку пошироко од политиките и односите во вашата партија. Како ќе прокоментирате актуелната политичка состојба во нашава земја? Имаме еве оставка од премиерот кој се повлече од лидерската позиција на партијата. Имаме други предизвици од пандемијата, завршувајќи со енергетската криза и сите други предизвици помеѓу. Како ќе оцените вие политичката состојба во нашата земја во моментов и како мислите ќе се развива? Па во моментов, прво, како граѓанин, како граѓанка, сум некако несигурна, бидејќи уште нема влада. И со оглед на тоа колку на дневна основа се случуваат различни работи, кој ќе понесе одговорност ако нешто се случи? Ако на вратата ни тропа една нова варијанта на коронавирус, така наречен Омикрон, и гледам дека не се превземаат мерки, и може би, окей, луѓево на вистина се презаситени и сакаат да го живеат животот и да одат на прослави ова, мислам дека како да отсутствува сега раководство, што ќе одлучи и како ќе одлучи, и мислам дека не само за тоа, енергетската криза, вчера го слушав Беслимовски кој што вика дека и како граѓани треба да бидеме солидарни, за мене тоа неодговорно, ние да се солидаризираме за да решиме енергетската криза, има соседни држави кои што подобро се справуваат, и мислам дека новото раководство и новиот премиер ќе треба сериозен зафат да направи и сериозни реформи во енергетскиот сектор, исто така и во здравствениот сектор. Навистина е тешко во оваква ковид пандемија да зборуваме како се справувале претходно и како сега, бидејќи оваа болест одзема многу жртви, но мислам дека имаме проблем со капацитетите на здравствениот сектор, дека не има доволно вработени, имаме сериозен проблем што многу здравствени работници ја напуштија државата, малтене и многу малку специјалисти имаме во држава и луѓето не можат да си ги задоволат своите здравствени услуги, тоа е фокусот на кој што треба да се фокусираат, и најважно е економијата. Навистина граѓаните лошо живеат и мислам дека она незадоволство од
животот се од животниот стандард се одрази и на овие локални избори и дека затоа граѓаните сакаат да го казнат СДСМ, бидејќи СДСМ главниот фокус го стави на надворешната политика, многу малку се занимаваше со внатрешната политика, во однос на образованието. Јас поддржувам реформи и мислам дека треба да има дигитализација, но не на тој начин, значи насилно е една од лошите политики на Груевски, кога сакаше насилно да го донесе законот за високо образование, кој што се врати после со големи протести на студентите. Значи, пак ќе кажам, треба да ги слушаме граѓаните, да ги слушаме младите. Ако престанеме да ги слушаме, не излегуваме од траекторијата од која што се движиме и почнуваме да лутаме. И затоа мислам дека и новава влада, бидејќи некои го квалификуваат квалификуваат оставката на Заев некој за демократски, некој за кукавички чин. Јас пак ќе кажам, не се мешам во лични одлуки, бидејќи јас знам како се сум чувствувала кога сум си отишла во партијата. Може би малце неблагодарност према СДСМ и спрема граѓаниве, бидејќи тие работеле, очекувале и одеднаш после локални избори и не се очекува дека треба лидер да напушти партија, но и Груевски ја напушти партијата после локалните избори на различен начин, пак ќе кажам. Но за мене е во ред тоа што Заев сака да си оди од политика, може би е веќе уморен и мислам дека човек кој се почувствува треба да ја знае границата до колку може и никој за тоа не треба да му замери. Дај Боже сите политичари така значи, да се одесуваат. Значи не му замерувате ни вие што се повлече? Не, воопшто, значи јас нема да му замерев и на Христијан Мицковски да се отидеше. Ако се тоа воопшто не се сомнева. Да. Јас и како граѓанин не можам да му замерам, но може да му замери членството. Бидејќи Заев спрема нив имал некоја должност, тие спрема него работеле за избори и така натаму, но сепак е индивидуална одлука и јас и е чин на кој што не може некој од надвор да суди. Ние можеме да кажеме дека можел да остане, но сепак тој не ја остави СДСМ сама, туку еве веќе има нов председател. Од оно што гледам дека навиду, барем што личи, ја спакува владата и така замина. Сега има новиот председател и на партијата и наскоро, секако мислам, на владата. Големи предизвици пред кои ќе се соочи и треба на вистина да си ги засука ракавите и да почне да работи, бидејќи од него и од ова раководство ќе зависи дали ќе има предвремени парламентарни избори. Што ми се допаѓа кај граѓаните? Кај граѓаните ми се допаѓа што веќе се политички зрели, тоа уназад го покажуваат неколку изборни циклуси, па дури и од локалните избори за ВМРО ДПМН и предходно парламентарните зборам 2017 година. Значи, веќе зборуваме за едно политички зрели граѓани кои што знаат да кажат не и кои што знаат да оценат дека нешто не чини и да удрат еден така наречен политички шамар и да ги освестат политичарите дека тераат во погрешна насока. Треба да ги слушаме граѓаните и апелирам до сите политичари, без разлика на која политичка партија припаѓа, дека граѓаните се тие кои што го кажуваат последниот збор. И колку навиду нив им изгледаат дека политиките кои што ги прават дека се окей, треба да се свртат позади и да видат на вистина што се случува. Ниеден политичар не треба да биде комфорен, според мене. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.